Испишана на 60 страници, со фокус на животниот стандард и економијата, владината програма заедно со биографиите на мандатарот и 23 министри се најдоа на собранискиот календар, на седница закажана за сабота во 11 часот, во првиот дел од ветувањата на идната влада, кои се обврзува да ги спроведат во следните 4 години, е намалување на невработеноста и отворање на нови 55.000 работни места, подобрување на демографската слика на Македонија, квалитетно образование и здравство, финансиска поддршка за млади, развиено земјоделство и инфраструктура. Меѓу поголемите планови кои останаа незавршени од претходните влади, во програмата на мандатарот Мицковски се и завршување на автопатот Кичево-Охрид, нов клинички центар, една изборна единица, видливи реформи во администрацијата. Неколку страници се издвоени и за надворешната политика. Владата силно ќе се залага за изнаоѓање на соодветно решение во прилог на реално придвижување на процесот на европска интеграција, без притоа да прифати диктат на трети држави. Во насока на изнаоѓање на можни решенија по однос на прашањето за уставните измени, кое веќе е поставено како услов за почеток на преговори, владата ќе понуди легални и легитимни можности и предлози во согласност со меѓународното право и принципи. Во идниот дипломатски ангажман, владата ќе вложи максимални напори да обезбеди доволно гаранции во прилог на заштита на македонскиот многувековен идентитет, јазик и посебност. Пишува во делот програмата. Потребни се реформи на секое поле, но во изминатите 30 години ниту една влада не успеа од корен да ги спроведе во пракса. Политичкиот аналитичар Благојче Атанасовски оценува дека за големите прашања за кое е потребно двотретинско мнозинство, владата на ВМРО да поменае ке бара помош од ДУИ, кои покажаа дека преку договор може да ја обезбедат гласови на власта. Веројатно постојано ќе треба да обезбедува плюс пратеници особено за закони од Бадентеровото мнозинство и тука ќе биде клучната поддршка на ДУИ или некои пратеници од Европскиот фронт, но тоа ќе оди во доменот на некои евентуални хипотеки од ВМРО ДПМН кон ДУИ. Обратно, во македонската политика апсолутно ништо не ми изненадува, особено што ние во изминативе три децении сме имале многу случаи каде што поединци од одредени политички партии се префрлувале во владеачкото мнозинство заради свои лични интереси. Пратеничката група на СДСМ најави дека на седницата викендов ќе ги кажат забелешките за програмата и кадрите, а истото се очекува и од Европскиот фронт и Левица. Гласањето на владата мора да се случи најдоцна до недела до полноќ, а да биде избрана потребен е 61 пратеник. Коалициите на ВМРО да помане вреди и партијата Знам. Заедно имаат 78 пратеници.